Во подрачната канцеларија на Државната изборна комисија во Кочани веќе трет ден тече увидот во избирачкиот список за предвремените парламентарни избори. До 7 март траеше увидот и сите промени, уписи за претседателските избори. Од 16 март, значи од ден недела, до 30 март, исто ден недела, Државната изборна комисија, сите подрачни оделенија работат од 8:30 до 19 часот, значи секое заинтересирано лице кое што сака лично да се провери во избирачкиот список, може тоа да го стори во канцелариите на Државната изборна комисија. Новина оваа година е што Државна изборна комисија, со цел поблиску до граѓаните, отворивме канцеларии во општина Зрновци и во општина Чешиново Облешево. Значи, за населението од тие општини може своето право да го остварат во тие канцеларии кои што се сместени во зградата на локалната самоуправа на Зрновци и во зградата на локалната на Чешиново Облешево. Претходно, во предвидениот рок до 7 март заврши увидот во избирачкиот список за претседателските избори.